Јегленосани автомобили, мирис на изгорено и поцрнета земја. Ваква е сликата на паркингот пред зградата на улицата Борис Крајгер во Штипската населба Сењак. Утринава, експлозија ги разбудија станарите, пошто целосно изгореа три, а делумно беа оштетени уште два автомобили. Пламенот бил толку висок, што представувал опасност и за становите, што гледаат на оваа страна. Излеземе на двора, ама тоа беше страшно. Имаш пукање, знаеш како, дали плински боци имаше некој или резервуарите од колите пукаат. Ја излезе на двора, ама веќе беа пристигнува пожарната, тука почнаа да гасат. Еден од автомобилите е на поранешниот председател на Обштинската организација на СДСМ Штип, Никола Туше, другиот на неговиот татко. Предпоставката е дека останатите автомобили се колатерална штета. Тушев не сака да зборува пред камера, вели дека ќе ги почека резултатите од истрагата, но не исклучува политички мотиви. Таков собнеш искажа и од Обштинската организација на СДСМ. Очекуваат истрагата да стави крај на спекулациите дека се работи за нивен незадоволен со партијец. Длабоко сме убедени дека институциите работат за брзо и ефикасно разрешување. Силно ги осудуваме сторителите на немилиот настан на утринава, но гласно порачуваме, ние сме на вистинскиот пат и нема да не поколеваме. Доказ дека палењето не е случајно се пронајдените хебли со кои се предпоставува дека биле скршени задните прозорци од автомобилите, пошто во нив била фрлена запалива течност. Пожарот бил изгаснат во 6:30, а пожарникарите велат дека запалени автомобили може да предизвикаат сериозна штета, особено ако, како во овој случај, се ноѓаат близко до стамбена зграда. Во овие моторни возила има и запаливи течности, брзо горе интериерот во возилото, така да едни од потешките пожари кои брзо се шират. И затоа и доаѓа до многу кратко изгорување на автомобилите. Инаку ова не е прв случај на запалени автомобили во Штип. Од почетокот на годината пожарникарите интервенирале во 19 случаи, но сепак овој се разликува од останатите по начинот на палењето. Најголем дел се токму во Штипската населба Сењак. Најмногу се случајни опожарувања, но во неколку има сомнеш дека се дело на пиромани. Пред неколку месеци изгоре автомобил на судија во Основен суд Штип, а лани беше запален и автомобилот на претеничката на СДСМ во Виница.